Гужва пред банкоматите во Штип. Пензионерите побрзаа да ја извадат пензијата повисока за 600 денари. За некој килограм сирење, за други кутија лекови. Пензионерите велат дека овие пари нема да сменат ништо во нивниот скромен пензионерски буџет. Покачувањето треба да биде најмалку 5000 денари, за да може да се купи барем нешто и да се помине месецот. Со сегашните примања, пари велат има само за лекови, сметки и најосновните производи за живот. Ке не знаеме што да правиме со тие пари. Има шанси да останат. Зашто 600 динара до 10 евра, едно кило сирење е 560, едно кило сирење завршава. Ја вика 78 како на владата, ама нема ништо. Тоа е голема работа се покача. Тај за неки кача, за нас нема да го. Тоа многу ќе направиме вили, ќе одеме по одмори. К15 едно време ни дава, са и тоа не дава. Шо друго? Па треба бар по 5000 да качат. Шо ќе правиме со 14.000? Ја сега зема лекарство 2000 да даде. И друго ќе купам, шо ќе стане? Струја да платиш, вода, телевизор, се паќе. Да ти кажам, многу малку е тоа за нас. Они може да си покачат, да речеме, нивните примања 78%, а ние ги качуваме по 5%. Пензиите си на многу ниско ниво кај нас. Стандардно на животот многу се зголеми. И тоа да речеме да купиш едно кило сирење е негде околу 500 до 600 денари. Или горивото беше на времето 15 денари, а сега е 90 некаде. Може и ќе не останат некој динар. Абе, што работа е во? Ја не знам што пензии, пари ли е 600 динара, 10 евра. Што те сега ќе потрошам 200 евра? Во купи, оно купи, што? А они си качија таму, многу и гане за сиромаси. Бали са пензиите, ама добро е. Кој како има, така ќе троши. Јас ја прилагодувам мојата пензија спрема можноста. Тоа што колку е пензија, толку си земам, јадеј. Пензионерите добија повисока пензија за 5%, согласно податоците на Завод за статистика за стандардот на живот. Усогласувањето на пензиите се прави 2 пати годишно, во месец март и месец септември. Моментално пензионерите добиваат и помош од 3000 денари, а за линеарно покачување на пензиите постојано протестираат на улица.